Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Реформатори, сега македонски концепт. Различни имања, концептот и целта исти. Да му земете на ВМРО, да му олесните на СДСМ. Повелете. Напротив, да направиме вистинска опозиција во Македонија, а да го победиме СДСМ, бидејќи ВМРО, не до ВМРО, него ДПМН, на чело со господин Мицковски и тој тим немаат сила да го симна Зоран Заев од влас. Дали гласавте на конгресот? Гласавте за Мицковски, сте направили лоша проценка. Секако да, конгресот во Валандово беше успешен и господин Мицковски го избравме со гласовите кои беа условно кажано на наша страна во тие историски моменти на политичката сцена. Но тоа не е денес тема. Сега одиме напред. Помина времето на битка помеѓу лажното лево и лажното десно. Сега е време на битка помеѓу новото и старото. Поздрав до господинот Богоевски. Здраво ми се. Значи, се познавате, ве се познавате. На конгресот во Валандово, делегатите кои што беа согласно статут делегати во Република во ВМРО да помане, го изгласа Христијан Мицковски за председател на ВМРО да помане. Е сега, кои се тие ние кои што дадовме поддршка и со нашите луѓе, тоа треба да одговори господинот Петар Богоевски. Инаку сметам дека председател... Тоа е завршена работа. Да. Да, реков сега, што правиме, дочинем... што правиме со изборите? Па што правиме? Еве, видовте дека на ВМРО ДПМН, вие подобро од мене знаете, е партија која што е со замрзната сметка. Кои се причините, може би, исто така, подобро знаете, затоа што повеќе се движите по Скопје и подредени кругови од мене, затоа што ВМРО ДПМН е со неосновано замрзната сметка и оние редовни годишни трансакции кои што сите политички партии ги добиваат во изминатиот период, ние како политичка партија ги немаме добиено. ВМРО ДПМН функционира... Господине Мисевски, да. ВМРО ДПМН во моје време победуваше и без сметка. Народот беше со нас. Македонски концепт во овој момент имаме граѓански листи, а немаме сметка. Не се битни парите. Битен е народот. Јас не би се сложил со вас. Мислам дека вашата сметка е малку поголема од сметката на ВМРО ДПМН во овој момент. Сме ние подготвени да излеземе на избори не на 5 јули, туку и пред тоа. Вашата сметка и да го победиме се да се поголема од нивната. Од кај во момент Сорос да не ви плаќа кој. Во моментот мислам дека Петар дека вашата сметка е поголема. Тоа е она истото поведение. Нели, имаме опасни соросоиди, странски непријатели, плашила, бркаме вештерки, а не работиме за народот. Петар, тоа е, тоа Петар, рековте дека пред 5 јули можете да излезете на... Продолжувам напред. А, Петар, рековте дека до пред 5 јули можете да излезете на избори. Што правиме со безбедноста и здравјето на граѓаните? Во не момент кога болеста беше најстрашна, непозната, македонското здравство немаше капацитет или не беше подготвено за овој предизвик. Абсолютно не можам да се сослам, Петар. ВМРО ДПМН повикуваше на избори. Сите повикавме да се одложат изборите, а вие ме нападнавте мене дека ми е страф од избори. Кога дојде време македонското здравство да изгради капацитети, делумно да ја запознаеме болеста, и сега да се носиме со неја и кога е време да ја заштитиме државата и да го спластиме ова политичка криза, за да не ни се случи да стане институционална криза, за да се справиме поуспешно со здравствената криза, сите заедно, сега ВМРО ДПМН, поради математички прецизни пресметки, дека ги губи изборите, се плаши од избори. Тоа значи дека партискиот и личниот интерес се става пред државниот. Не би се согласил со вас, Петар. Не е битно дали ќе победиме или ќе изгубиме на избори. Тоа е... Мораме да одиме на избори за да стабилизираме политички и институционално републиката. Добро, прашање за Богоевски. Вака, велите чудна некоја теза. СДСМ и ВМРО ДПМН во договор глумат дека преговараат за датум за избори.
Да. Денеска го прочитав тоа. И двете партии се во власт. Уставот, не го познава уставот, не ги познава законите, не ги почитува раковите. Да. Тоа се ваши зборови. Да. СДСМ, доколку стои тој уставот и законите, не сме да помисли да го одложи изборниот процес, односно самиот ден на избори, од 5 јули. Изборите согласно устав и закон мора да бидат на 5 јули. Зошто мора да бидат на 5 јули, Петар? Затоа што така кажува уставот. Добро. Не лидерите. Не. Доста е оваа земја. Еве сега да водат за уши лидерите. Вака сега да те прашам. Не постои лидерски состанок и лидерски самит. Сакам да зборувам. Постои устав. Петар, сакам да зборувам правно што е мицески. Сакам да зборувам правно и навистина немам намера да политизирам нешто. А врз основа на кое решение, врз основа на кој документ ќе бидат изборите на 5 јули? Врз основа на решението на Тала Џафери, председател на собранието и распишување на изборите. Што пишува во тоа решение? Кој датум го пишува? Датумот беше одложен поради со законско решение, уредба на влада. Добро. Поради вонредната состојба. Можете ли во уставот или во изборниот законник да најдете некаде каде што со уредба се распишуваат избори? Не се распишани. Изборите се распишани со распуштање на собранието. Не е точно. Распуштањето на собранието е распуштањето на собранието е еден акт. Распишување на избори го врши Талат Џафери, кој што е на таа функција на која што е. Значи, согласно устав, председателот на... Не бој се така, го признавте сега, за председател. Сега, кој ке распиши избори? Тогаш, зошто бевте против собранијето да се врати? Не, ебе, сакам да правно да подискутирам со Петар. Не, па значи, правно. Ние имаме правен документ на кој што избори, да Талат Џафери распише избори за 12 април. Да. 12 април каде е датумот? Многу зад нас. Мислам дека СДСМ се обиде да ги одложи изборите и да го повика повторно собранието. Не е возможно, јас и тогаш зборувам. ВМРО ДПМН тоа го одби и јас бев против да се свика собранието, бидејќи не е законски. Така е. Меѓутоа, ако се бараше некаква средина или некаква се игра со уставните одредби, тоаш единствен начин да се одложат изборите на подолг рок или да се прекине изборниот процес беше да се свика старото собрание. Не би се согласил со вас, затоа што решението го пишува председател на собрание. А што правиме сега? Истиот председател може да тоа решение, ама тоа решение е во сила со датум од 12 април, Петар. Не, ворете тоа. Кој ќе ги, како сега понатака? На кој начин ние ќе ги одложиме изборите? Како што рековте, уредбата на влада, како што рековте, согласно устав и согласно изборен законник. Член 12 од изборниот законник вика дека председателот на собрание ги распишува изборите. Ама распишани се, тоа е исполнет член. За кој датум, Петар? И ние имаме документ прави. Беше одложен со уредба на влада поради... Добро да го апсолвираме тоа. Криза. Сега кој ќе распише нови избори? Тој што ги распише и старите? Кој? Изборите се распишани. Соглас... А че Талат Џафери пак може да распише, а не може да се состави собранијето. Тоа е смешно. Ние имаме акт кој што е правно полно важен во моментот. Решение имаме подпишено за 12 април. Така? И? Он треба да го одлучи. Ајде да ја распуштиме републиката. Како да го поставиме двопартизам. Не. Да ви дадеме техничка влада. Ама не за двопартизам. Да помага и на СДСМ. Види сега. И владејте си вие со техничка влада. Петар, но 30 значи, не да двопартизам да дадеме. Еве, согласно член 67, став 3, председателот на собранието распишува избор за пратеници и избор на председател. Ворете тоа, распишано е. Распишано за 12 април, Петар. Ама кое решение? Одложено е тоа. Со што? На влада. Зошто за тоа уредбата на влада? Не, сакам да го продискутирам. Ама... Уредбата на влада е поголем. Ајде да одиме напред. Од устав како? Како да само решиме да одиме... сега проблемот? Не е само да излезете вие на 5. На уставот. Не е само да излезете вие на 5, а имаме по 170, не дај Боже, и повеќе заразени во државата. Значи, може ли стоен да се вмешам Николов кратко во една работа. Значи, зборувате упорно 170 луѓе и пред малце прашавте
кој е начинот зошто сега одлучивме да одеме на избори и зошто бараме сега избори. Значи, избори мора да имат, како што каже и Петар, дека... Значи, и мора да биде што е можно побрзо. Како тоа на побрзо? На СДСМ најмногу ми одговара да останат на власт, па тие се на власт. Тие се, како што кажувате, имате само еден технички министер за внатрешни работи. Па нели ве тоа плаши вас дека треба да влезете, да идете на избори како што сте убедени дека ќе победите, да идете да победите на крајот. А од друга страна, зборувате упорно за 170 за заразени. Значи, Министерството за здравство, слушајќи ги, преминувајќи ги мерките на Светската здравствена организација, која што моментално ја води оваа пандемија светска. Значи, тоа ние не можеме како Македонија да даваме предлози како ќе се води. Значи, имат институции, луѓе, паметни, премногу паметни, кои што ги кажуваат насоките, направили испитување, исследување, мултицентрични групи и докажале дека... Само малце. Докажале да дека вирусот, единствениот начин да го спречиме заразувањето меѓу себе е да одржуваме дистанца од 1.5-2 метри, да носиме заштитни Доктор, маски, само дозволи. И да се и дезинфицираме раците и тука завршуваат сите работи. Добро, овој вирус е во воздухот. Овој, да, меѓутоа не се заси, тоа се и социјални мерки. Ние со тие мерки ќе мораме да живееме и да се научиме. Ова е за мене нелогично. Мора да биде така. ВМРО ДПМН тврди дека СДСМ лошо се справува со кризата здравствена. Јас се согласувам. И имам порив во мене да направам се што можам да се изборам на избори, да ја промениме таа техничка неспособна влада и да донесеме влада која ќе се справува поуспешно со кризата и ќе ги заштитиме граѓаните. Како тоа ќе го објасни господино Мисевски или општо ДПМН? ВМРО ДПМН е, Петар. Ова влада, јас сум ВМРО Мисевски. Не е Мисковски. Добро, ова е битно, ова е битно. Како ќе се објасни? Како што ги осудувам ВМРО ДПМН кои велат СДСМ без М, така како и СДСМ... Каков е тој однос? Владата не чини, не ги спроведува добро мерките против заразата, ама ајде оставиме истата влада. Ова не го разбирам. Значи, Петар, никој не зборува за да ја остави истата влада. Дали сега не се разбираме ние? Значи, прво да одговорам на докторот затоа што ми бегаат веќе работите. Да. Значи, докторот рече дека тие 170 заболени се поради големиот скрининг кој што го правиме. И ние имаме 1000 луѓе тестирано. На таа бројка ние имаме 170 заразени. Ги гледам бројките од соседството. Во Србија има 4560 луѓе заразени. Не правите паралели, не прават скрининг. 71 заразен има. Не прават скрининг во Србија. Без разлика, без разлика. Сега да одговорам на господинот Петар Богоевски, некако вака ова испадна симултанка. Ајде сега Сафет ќе го вклучиме побрзо. Да. Значи, господине Петар Богоевски. Прво околу името. ВМРО ДПМН е политичка партија регистрирана во Централниот регистр, тоа вие најдобро го знаете, вие сте ВМРО, јас вас во изминатиот период ве гледав во собранието, во канцеларијата на независната пратеничка група на ВМРО ДПМН, како што милуваа власта и самите да се кажуваат, меѓутоа морам да кажам еден парадокс за таму. Ние имавме владан, една колешка наша, Авирович, која што е се уште актуелен член на социјалистичка партија, а се кажуваше независна пратеничка група на ВМРО ДПМН. Ние го имавме господино Бишевац, се вкучи, он ќе зборува во име на ВМРО. Нема да зборува во име на ВМРО. Па ќе добиеме свежина. Ние го имавме, ние го имавме Зеки Рамчилович од независна пратеничка група на ВМРО ДПМН, кој што е на листа на СДСМ. Не е тема, ама тоа треба да го продискутираме, да сме здрави, со тоа живи, дали сте вие ВМРО. Сега, ајде да најдеме начин да се справиме со кризата. Да се справиме со кризата. Абсолютно. Значи, треба да се намалат бројките, да дојде релевантна наблюдувачка мисија ОПСИ и ОДИХР, посебно долгорочните представници да бидат тука, за да можеме да ги олабавиме мерките и сите оние заинтересирани граѓани за гласање, за гласање и избори. Кога ќе покажат анкетите дека стои ВМРО? Не, спор, чекуваш кога може. Чека, ја водам емисијата. Да ја завршам мислата дали може. Може. И сите заинтересирани граѓани за гласање, верувајте, многу се такви, а исплашени од безбедносно здравствената, посебно здравствената состојба, да им дадеме реални услови дека може да го направат тоа. Луѓе, ние уште немаме протоколи како ќе се случува тоа со гласањето, уште 22 дена има до датумот кој што првично го спомна Заев. Ние предлагаме да се гласа на отворено. Петар, надвор. За тоа треба протокол. Тоа треба малку и едукација на граѓаните како ќе се гласа. Што
правиме со тие набљудувачи. Па не е страшно, ама не е страшно ова, не е страшно тоа. Видите, ние немаме никаков протокол. Говорите, ОПСЕ и ОДИХР треба да дадат мисија, меѓутоа треба вашиот председател да се договори за датум да дадеме на ОПСЕ. Не само нашиот председател, па вашиот не се договора. Па нашиот даде тема, даде датум. И потоа излезе не 5, може и 8, може и 19. Ајде, во склопна во да, во склопна духот на преговорите за да за Николов. Дајте сами да направиме убави избори. Господа, со едно прашање за Николов, да направиме вовет за Сафет, 5-6 минути со него да разговараме. Доктор Николов, вака, интересно е тука во двете студија, ќе споменавте Ранчилови, чудни работи, а Вирови, леви со десни, лесно се мешаат, преоѓаат од една во друга партија. Докторе, сте биле близок порано со ВМРО да помене? Близок. Јас сум близок со сите граѓани на Република Северна Македонија. Тоа го кажав. Јас тренирав карате кај човек во Штип кој што беше и еден од основачите на ВМРО ДПМНЕ. Меѓутоа, кога дојде кампања 29-2000, јас бев од страната на Социјалдемократскиот сојуз, тој беше од страната на ВМРО ДПМНЕ. Па и ден денеска се живееме, се почитувам. На друга партија не сте биле член така? За СКМ премлад сте. Јас сум член на Социјалдемократскиот сојуз од 98 или 99 година. До 2002-3 бев активен во младинските, имав и младинска функција во Обштинскиот во Штип. Меѓутоа, понатаму, самиот факултет не ми дозволи да можам да се бавам со политика и се посветив на медицината. Инаку, членска картичка, симпатии према друга политичка идеологија, освен социјалдемократскиот, не сум имал и дури сум изненаден од прашањето. Македонски концепт, кој е концептот за Пратенигов? Никој не зборува за намалување на парламентот, мислам дека Величковски тоа го споменуваше, како во Словенија, колко во Словенија, 90 или 80? Тоа станува збор за различни идеја или проекти. Еден е проектот за намалување на бројот на државните функционери. Тоа значи дека не слушам. Тоа значи дека владата треба да број некаде максимално 12 до 15 министри, собранието да се намали на 90-тина пратеници, но најбитно, ние се залагаме за пратеник волонтер. Тоа значи дека секој кој би избран за пратеник да остане на работната позиција од која доаѓа, средината од која доаѓа, за да не го пијани власта и позицијата, туку да дојде да биде буквално народен пратеник во парламентот, за тоа да не прима плата. Сафет. А да работи за народот. Дали се слушаме сега? Да, ја те слушам, Сале. Е, вака, имавме проблем. Никако да воспоставиме комуникација. Се гледаме често тука на радио проблем и на интернет. А, да. Сафет, чудни работи да го прашав и Николов, тоа беше некое интро. Го прашав за ВМРовце, може би инсинуација, ке ја протолкува од ВМРО во СДСМ, имаме ситуации преоѓаат како Рамчилови, го споменавме. Кај вас има обратна ситуација од таборот на СДСМ во ВМРО да помане политика и се е можно. Нали, политиката е уметност на можното. Кај нас со тоа уметност остана само промена на партиите и на коалициите. Па, ако ги гледаш, така работи. Значи, што прагма се или бунт? Принцип. Лошо владење, бунт против лошото владење, неостварени ветувања. Неостварени ветувања према граѓаните, кон граѓаните или кон Сафет од власта? Па, убаво, провокативен си како и секогаш и поради тоа веројатно и се дружиме постојано. Одговорот многу добро го знаеш, но штом си решил да го знаат и слушателите на твојата емисија, која ги поздравувам, еве да кажеме дека не е ни едното, ни другото. Тука е работа на принцип, работа на борба за вистински цели, работа за борба за изградба на една нова, нормална држава во која ќе живееме сите, равноправни, во која нема да се... Не е убаво да ни го крадите слоган од нормална држава. Добро, ставете го. Користиме веќе 6 месеци. Повели, Сафет. Јас, за жал, не те слушав, пошто чекав на Ливија да ме вклучат, но ете, ако убаво е што го присвојуваш тој слоган,
но тоа се залагања на... Не го присвојувам, го користиме веќе во кампања повеќе 6 месеци. Добро, добро, оставете го. И пред тебе имало луѓе кои се бореле за изградба на нормална држава, ти тогаш си бил во партија. Така да те молам, не е фино да присвојуваш било што, имаш право да го користиш, но не е лична собственост, затоа што борбата за изградба на нормална, современа Европска Македонија не е твое лично право. Апсолутно. А прашањето беше до мене, дали станува збор за прагма или за нешто друго. Столе многу добро го знае одговорот, затоа и велам, работа на принципи, работа на вистинска борба, работа на обид за обнова на изгубените вредности, изгубената морална вертикала, работа на борба за изградба на ново европско, нормално здравство, школство, инфраструктура, држава и систем, борба за изградба на правен систем во кој ќе веруваат сите граѓани, борба за изградба на праведно општество. Тоа се универзални принципи и сега, знаете, работа е дали тоа ќе се откажете веднаш што некој на кого сте му верувале како и како човек и како општество и како припадник на едно движење практично, кое било која беше злоупотребено, во прв план излегува некои други вредности на Зоран Заев и неговата социјалдемократска неговиот социјалдемократски сојуз. Ништо од тоа практично не е исполнето, освен што е обзаконета лагата како врвен принцип на функционирање на сегашната владеачка коалиција. Сафет, пред да те прашам за пратеник, затоа што порано беше пратеник, со Мицевски бевте заедно пратеници? Не. А не, сакав да прашам, тогаш која ве брка со Клоци од парламентот, дали Клоци удираше Мицевски, ама не бил пратеник тогаш? Не знам што ти е тоа. Сасу малициозен, малку не. Не, малку повеќе, а мислам дека пратеници немаше вмешано во таа ситуација. Ја го познавам Никола, он е пацифист, секако така да тоа не. Значи, добро, нема, он не е каратист, не. Тако ти не е проблем. Значи, добро, Мицевски не беше. Конкретно прашање, Сафет. На високо место си стануваш пратеник. Нека ти е со среќа. Благодарам. Влегуваш во парламент. Не. ВМРО ДПМ не станува власт. Вака. ВМРО ДПМ не станува власт. Се враќа Никола Груевски. Има средба со пратеничка група на ВМРО ДПМ. Ке учествувате на таа средба? Ке му простите? Не те разбрав. Каде се враќа Никола Груевски? Победува ВМРО ДПМ. Добро. Се враќа Никола Груевски. Добро. Има средба со пратеничка група во парламент. Вие сте пратеник, дел од таа пратеничка група. Mm-hmm. Ке присутувате ли на таа средба? Ке му простите ли на Груевски? Јас немам ништо да му простувам на Никола Груевски. Јас нема да им простам на оние кои го пуштија Никола Груевски да избега од државата. Добар одговор. Значи јас да кажам нешто. Никола Груевски, не е тоа добар одговор, тоа е принцип. Нешто што и ти понекогаш го забораваш. Многу ретко. Практично никогаш. Никој не го праша Зоран Заев. Зошто дозволи тој и Оливер Спасовски и власта? И сега не ме интересира дали по налог на меѓународната заедница влијателни или тоа, апсолутно не ме интересира. Зошто Зоран Заев и Оливер Спасовски го пуштија Никола Груевски, ако не му помогнале директно, да излезе од државата? Тоа е едното прашање. И ако веќе им избегал, а тие да не знаат, што е практично невозможно, зошто ниту еден од нив не носеше одговорност за тоа? Кога тоа ти ми го одговориш, ќе ти кажам како јас би се однесувал кон Никола Груевски во таа пратеничка група. Добро, Сафет, кратко за пратеник. Мицевски зборуваше на почетокот. Е концепт, кратко кажа и Богоевски, како конечно да стане достоинствена функцијата што ќе покаже интегритет, ќе се спротиставува на извршната власт, ќе биде вистинска законодавна власт. Тренапе со платите, слушна, јас прочитав веќе колку плати земаат во регионот, слични сте со Србија, другите се доста повисоки, па и Косово е доста повисоко. Фамозните партитури, што се дорека беше пратени... Да, во Србија има една разлика, соле тие може да бидат, да обавуваат и друга функција.
Да. Така да тие плати што ги взимаат, тие надоместоци практично што ги взимаат за работата во парламентот се еднакви од прилика на платите на, на пратениците кои ги взимаат во Македонското собрание. Факт е дека македонските пратеници взимаат најмали плати практично во Европа. Факт е. Не се точни тврдењата и обвинувањата дека тие во текот на таа работа, освен таа плата, взимаат и надоместоци за членување во комисии. Тоа апсолутно не е точно. Што се однесува до патните трошоци, тоа е тема која македонската јавност практично стана исклучително сензитивна. Но тука има една работа. Сите тие надоместоци се исплакиаа врз основа на актуелен закон, на важечки закон. Јас не велам сега дали, дали тој закон е добар или не е, но тој закон е на сила и целата работа е, имате две решенија. Или да го смените законот, или да го почитувате законот. Најголемите проблеми произлегуваат од непочитувањето на законот на некогашните колеги. Знаете на кој начин, да не, да, не ви велам, но практично мора да се изнеде системна контрола во кој пратениците ќе докажуваат и ќе се утврдуваат. Дали навистина секој ден патуваат од својот дом на работа? Колега Бишева, бидејќи гледам дека и Столе неа знаеше до крај работа, значи согласно последните измени на законот кога се навалија една третина патуваат. Намалените, точно, ама тоа е важечкиот значи, закон. Дополнително да ве информира дека при подпишување на налог за патување вие мора да приложите слип картичка ваша на која што го има вашето име и презиме и потврдувате во колку часот сте поминале. Така да, на почетокот може би на шега го кажа Столе тоа, ке патувате ли господинот Николов и јас заедно. Прво, не е изводливо, затоа што обврските кои што ги има секој пратеник поединечно, не му даваат можност да оди со друг колега на работа. И второ, доколку сакате да ви бидат исплатени патни трошоци, вие мора да приложите посебно секој патарина. И Сафет Бичевац, и Никола да. Пицевски. Господа, имаме уште две минути. Да... Мораме да стегнеме сите по една... По една кратка реченица. Сафет, кратко за изборите да ми кажеш кога е прифатлив датум за Бишевац да има избори. Кратко. Само морам за кратко. Да. Порувам за почитување на важечкиот закон. Измените кои сега се спомнуваат се важечки закон и има начин практично да се контролира. Но потребна е контрола. Јас не се согласувам со ова луксузно поведение на дискутантите. Тоа во завршот ќе кажете. Сафет, кога е добро да бидат избори? Една реченица за да може сите тројца да кажете по една реченица за крај. На најкратко Столе, по мене изборите мора да и треба да се одржат во моментов кога граѓаните ќе можат многу послободно без ваква количина на акумулиран страв да можат да изедат на гласачките места. Значи, апсолутно не сум за избори во кои ќе доведеме во ситуација и ние или нас некој ќе не доведе во ситуација во текот на кампањата или на гласањето да бидеме инфицирани, заразени или не дај Боже, ако продолжи овој тренд да имаме ската дневно бројка на починати од оваа болест. Вие се зборувате за импликација на страф од вирусот и за избори, а не зборувате за тоа како луѓето одат во супермаркети, како луѓето одат на работа, како луѓето одат по угостителските објекти. Не можам да направам паралелата, се извинувам, господин Савет. Заради тоа што, ако ние веќе сме дозволеле да работат угостителските објекти, сме дозволеле да се функционира обштествено се најнормално, зошто тогаш 5 минути со маска и со ракавици не би отишле да гласаме. Тоа добро, мислам дека тоа беше Сафет, една реченица за крај. Скафандери ви ако сакате може и во скафандери. Не зборуваме скафандери, не зборуваме за секојдневна реалност каде што животот, каде што животот мора да продолжи да комуницира со маски, не вратиме ништо. Тоа е новата реалност која што мора да живееме. Николов, Сафет, една реченица завршуваме со тебе. Ало. Да, една реченица уште. Апсолутно вртење на тези. Во продавница идете за храна, пробајте да видите во кафаните колку луѓе доаѓаат од тој страв, а во продавница морате бидејќи ако не отидете по храна, седно дали ќе умрете глад од глад или од корона. Па во кафаните и во рестораните ограничен. Благодарам Сафет Бишевац, кратко.
Богојевски да каже една реченица за крај, ја... па Мицевски па да завршиме со докторот, ја... да му даеме ева да му направиме. Ја ќе го... доктор. Повели. Ја ќе го разочарам господинот Бишевац, бидејќи он нема да стане пратеник. Граѓаните ќе гласаат за македонски концепт, особено оние кои се поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ, но и сите бошњаци кои го сватија над етничкиот граѓански карактер на нашата иницијатива и нашата заложба за воведување на бошњачкиот јазик за официален јазик на Македонија. Со самото тоа, господин Бишевац игра во погрешен тим на овие избори. Мицевски, ја би го разочарал господинот Петар Богоевски, еве како вака за крај. Имаме слушано вакви оптимистички изјави од многу политички субјекти, меѓутоа политички концепт, она што во изминатиот период го представи и начинот на кој што делува, по мене нема да ја добија довербата од граѓаните, барем онака како што се надава господинот Петар Богоевски. Во однос на она другото за кое што зборувавме, ВМРО останува на принципите за заштита на здравјето на граѓаните, со оглед на растечката тенденција, и секако ние сме за изборен процес, меѓутоа кредибилен изборен процес, при што е потребен увид во избирачкиот список и кредибилна наблюдувачка мисија на ОПСЕ и ОДИХР, која што ќе биде присутна барем долгорочните наблюдувачи во овој период. Докторе Павлев. Министерството за здравство со одличните менаџирање на оваа криза до ден денеска постави стандарди како ние треба да живееме оваа нова нормалност и нова средина и нов член во нашето општество, тоа е COVID-19. И тоа е јасно и гласно од Светската здравствена организација, докажано го применуваат во сите држави во Европа и во светот, така да носењето маски, дистанцата социјално од 1,5 до 2 метри, дезинфекција на раце, работни површини се единствениот начин на кој што ние ќе можеме да се вратиме и да си го ресоцијализираме и ревитализираме животот и економијата. И применувајќи ги овие работи, апсолутно ни треба една стабилна политичка влада, ни требаат избори во разумен рок, кој што значи од прекинот на вонредната состојба за некои 22 дена. Очекувам подршка од опозицијата и очекувам една обштествена, социјална и политичка одговорност господин Христијан Мицковски да превземе сега во овие тешки моменти за македонскиот народ и за македонските граѓани, со тоа што ќе се одважи од својот неконкретен став и замајување на населението дека мисли добро на државата, со тоа што ќе даде еден конкретен став дека избори може да бидат најбрзо и да се собереме сите да излеземе на избори со заштитни маски, со ракавици, со социјална дистанца и да воспоставиме една перфектна нова влада на чело со СДСМ. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.